денеска во 16:45. Лотина. Книжка. Книжка. Жит. Книжка. Утро Македонио, да е утро благословено. Чумбе, чумбе, дюбре, чумбе, чумбе. Аха, аха. Ај, стај се тей, македонци. А још ти се надам, још ти се правдам. Ремен, ремен. Детонатор. Сенаратор! Де? Брзавло сам гладен, но со имечно сам складен. Пре мен не јас се шмекам, појду в автобус да чекам. Те да бидеш трнорушка, а јас твоја трн. Сите мои стари љубови. Пази. А нижо не разбрав. Еден висок пејач, повисок од мене. Наум Петровски. Ау, Наум Петровски, повисок од мене. Доста, а-а, мене ми е доста. Запаричу пола града. Срекини луѓе. Денеска во 16:45.